Владата на Република Македония и Министерството за отбрана веќе почна да подготвува стратегија за како да продолжиме во процесите за натамошно презентирање на достигнувањето на Република Македонија, зашто треба да биде поканета да биде членка во НАТО и кој се придонесите на од ваквото членство за Македонија, меѓутоа и за целиот регион и за НАТО. Тоа е процес кој што перманентно се одвива и ќе продолжиме да работиме во таа насока. Can the countries in Southeast Europe see their future? Овој собир е осмислен да ги даде препораките за идните активности. Се уште е таа свежа материја што се разработува. Така што се надеваме дека од дискусиите ќе произлезат солидни препораки во насока на зајакнување на безбедносните аспекти во регионот.